stručan čovjek od Bulgarije, što će mi pomogne i vjerujem da vi je to ako bi koristite na najdobar način. I da će biti to nedavno, pa pauza, pa nedavno i tako nakon i međumesečno. Iskoristite novu, učite u međugrome, prihvaćajte sve što mislite i po načinu kursirajte. Vi blagodaram mnogo što odlučite da pomagate na Makedonskoj olimpijski komitet i na borenju. Sve koje prijateljski imame čustvo prema našite prijatelji, kolegi i sportisti u Bulgariji, to ćemo vidjeti. Pozdravite i siti crkve. Мене много приятели съм тук, имам много приятели, както преди, познаваме се, така че ще направим най-доброто, което трябва. Да благодарим председател на Олимпийския комитет, че ми помогнахте овен голям проект да се реализира, токму в спорта на борението. Знаете, колко и други спортове имате на товар при вас, но знаете дека борението е нетрадиционален спорт. Во последните години борението имаше многу голем пат. Благодарение на вас, откадувавме новото раководство. Заедно успеавме до сега и големиот долг и забрана да ше имаме према убаве да ја тргнеме. Почнавме со кампови со деца и сега најбитното, што треба национален спорт да ни биде борението да го развиеме. Овој семинар ќе додаде многу во тоа, што тренерите ќе можат, за да добиеме добри спортисти, мора да имаме добри тренери. И затоа сме почнали од тренерите, со семинари, со тренер, што ќе биде година дена тука при нас, па ако треба и ќе пушиме веќе тренери полека-полека на семинари и други земји што ќе се одржат заедно со Олимпијскиот комитет, за да можеме борењето да го вратиме сјајо што го има порано. За мене е удоволствие да сум Македонија, сред моите македонски пријатели, и всичко това, което имам събрано като опит, да им го предам. С това се надявам македонската школа да порасне с още една-две степени нагоре. Имат квалитет, имат амбиция. Много се радвам да видя толкова клубове, че има в Македония. Някои имат проблеми с материалната база, но имат най-важното. Имат сърце, имат желание. Така че с такова желание и с такава душа не може да не стане. За мен е висока чест да съм в Македония, благодарение на огромната помощ на Македонския олимпийски комитет, който създаде цялата организация между УВВ, Световната федерация по борба, и Македонската федерация по борба, за да се проведе този семинар за всички македонски треньори. Благодарение до Олимпијски комитет и Федерацијата на Република Македонија, што ни овозможи да донесат еден голем стручњак од Бугарија. Знаеме дека од Бугарија потекнуват многу врвни спортисти и тренерот што е тука е голем стручњак и веруваме дека во овие година дена ќе научиме ние младите тренери како да се работи со млади деца, како да се прават програми, 4-годишни циклуси и верувам дека од овој тренер ќе научиме многу и ќе имаме резултати понатаму.